Пред ова видео сакам да, ако имате малце време, појдете на Facebook и влезете на страницата која долу во дескрипција имате, значи NikX Family се викат, појдете, можете да си ја посетите и да сме и таму барем голем број. И поздрав сте, јас сум NikX, добровте во новото видео. Денеска, луѓе, правиме реакција, како што гледате по насловот, правиме реакција на „Ке не каснеше змија“ на Составроски, нели? Сега некој од вас ќе рече, како правиш реакција кога си бил таму и сега пак овде правиш реакција. Да, нели, таму се преплашив, се пресеков жив, а овде сега си сум маж, сум ова, сум она, знаеш, сега сум многу јак. Не, шала на страна, правиме така реакција на тоа. Кога гледавме после тоа видеото, се пресмеавме, значи, живи. И ова е, значи, дел од едно влогче, така да, ајде да видиме. Овде се дуват ветер. Да, еве сме овдека негде одевме, да. Не успеав да снимам, пошто Ајде, види. Дуваше ветер и Те, чекај. И деца иде ондека со нас, затоа. Да. Затоа Да, зашо некој Затоа се вака. И сега гледа, значи, Ставроски налево, да видиме. Така, ви кажувам, се одиме нагоре. Значи, го скрши телефонот по пат кој идовме. А овде вака негде ќе видите да змија, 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 змија! Значи, што беше најако тука? Бега, бега! Стопирај, значи, што беше најако? Ојме со Ставроски, значи, си се пулиме надесно, налево, ништо нема, значи, како не ја приметивме, не знам јас тоа. Ојме налево, надесно, си гледаме, а уличето, значи, немаше едно метро, немаше олку вака, значи, беше, сега не знам како да ви објаснам, но немаше едно метро, еден чекор, значи, беше еден чекор, она приличен. И тука одевме, значи, Ставроски први, јас втор. Како беше тоа, значи, неуба ситуација. И сега се пули налево, се пули надесно. И само гледа лево и нешто си она пополека си снимат, знаете, со селфи стикот и вака си се пули налево. И само викат змија. Гледам налево, олка вака змија. Гледам отприлика, значи, олка вака змија, а можда беше дупло поголема, сигурно. Дебела беше сигурно олка. А вака. Олка беше дебела, значи, се пресековме живи, се преплашиме. Сега ќе видите. Види. Брат, змија! А, он ма се плаши, брат. Ја види. И значи, тој има едно 30 метри, не знам, са искрено, да не ви излажам, и ојме горе то, значи, се пресековме живи, како што и реков, многу, многу се исплашивме, значи, ако се најдете во ваква ситуација, бегајте кон нас. Пошто е многу страшно. Добро, пушти. Брат, ајде. Oh my God! Видиш што представа. Змија! Змија. Денес е на баксузен ден. What the Стоп. Значи, го скрши телефонот. После нагоре ни се појави змија. После што ќе направевме? Ништо. Не, значи, две лоши работи ни се појавија. Значи, две лоши работи ни се појавија. Престрашно е, значи, немојте, немојте никој пат вака дојте сами в шума. Ако идете со поголем, дојте, пошто е неубо, значи, тич. Не знам, ние се преплашивме. Добро, ајде. Како се уплашивме. Баксуз денес. Значи, бога ми, баксуз ден. Таа толку беше од снимкава. Едноставно тоа е мојата реакција, се насмеав, значи, слатко, убо, значи, се насмеав. Се надевам дека уживавте во ова видео, ако сакате уште реакции на нешто вакви работи, или да направам, на пример, навечер да снимам во 12, вака се направам каза. Навечер да снимам во 12 и да снимам она хорор, да гледам хорор, знаете нешто. Хорор, оние снимки што се од по 20 минути и тие да ги гледам. Да се преплашиме јако, значи, нешто да снимам таква лудница. Ако сакате, оставете лајк, оставете сабскрајб, да правиме 30, 40 лајкови, ќе снимам ова работа такво, не ми е нешто мене проблем. Тоа било тоа и посетете ја Facebook страницата, долу и Discord серверот. Лајк, шер, сабскрајб, а ние се гледаме следното видео. Ра па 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 и ра.